Се враќав од Бугарија, од настапот од Бугарија, и тоа беше настап кој што татко ми ме однесе таму и затоа сум многу среќна да се вратам на сцена, затоа што тоа беше нашето последно видување, тоа ме остави да одам на настап. Така да таму и ќе ме најде и ден денес. Ништо крија од мене, се дур не се вратив од пат. Кога се вратив од пат и начекав безброј коли пред нашиот дом паркирани, не ми беше јасно што се случува, не помислив на ништо, затоа што татко ми беше во тотално здравје. Татко ми немаше никаква здравствена потешкотија. И едноставно сватив дека нешто се случува кога видов толку многу коли. Кога видов мајка ми, ми стана јасно и толку паметам. Смешно во целава ситуација што веднаш ме дочека со таблети, со се, одбивам и до ден денес, затоа што сакам свесно да го издржам ова и свесно да ја дочекам тагата, за да не прокрастинира и да не се јави во некој подоснежен период во мојот живот. Така на тоа се сеќавам. После имам два дена магла и после два дена повторно се враќам во нормала, ако има нормала, во новата нормала за мене.